Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден! Еве не во ново издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио. Од ова издание издвојуваме: академик Катица Ќулавкова ги критикува решенијата од новиот закон за употреба на македонскиот јазик. Ако бугарите не влезат во уставот, албанците ќе излезат в планина. За македонските експерти ваквите закани на Арбен Таравари се плашење за деца. Тетовскиот алпинист Надир Мурсели сам си замина во Турција, помага на други екипи во градот Кахраманмараш. Во Тетово промовирана биографската книга Сеќавање на еден енергичен и исполнет живот, Томислав Стојановски Бомбај. Од ова издание ќе востановиме катче за најмладите. Емисиите ќе ги завршуваме со по една приказна. А за самиот почеток, традиционално, да го чуеме обраќањето на протоиереј Драган Јорданов. Господу помолим сја. Господи Во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, амин. Во името на свештенството при Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица, до сите почитувани слушатели на Македонското радио Македонски глас, верници на Македонската православна црква, добро утро и добро се најдовме. Нека ни е за многу години денешниот ден. Драги браќи и сестри, пошто еве сите знаеме дека утре ќе го празнуваме големиот празник на светите три иерарси, во оваа прилика сакам да искористам да позборуваме малку за големината и значењето на овој голем празник. Православието, според учењето на нашата света црква, е столб и тврдина на вистината, па затоа Господ Исус Христос во една прилика рече дека нашата црква и вратите на пеколот нема да ја надвладеат. Оваа вистина е потврдувана и докажувана во текот на сите 20 векови, било од светите маченици, било од преподобните исповедници или пак од божествените учители и толкувачи на учењето на православната црква. Токму ним, сите ние најмногу им должиме за тоа што нашето пресладко православие и денес го имаме исто онакво како што го предавале и светите апостоли уште во времето Христово. Драги браќи и сестри, црквата е жив 21 вековен сведок низ историјата на човештвото. Како што главата и телото сочинуваат еден човек, така и црквата и Господ Христос се едно, зашто црквата е полнота на Христа. Оваа вистина ја запазиле и ни ја предали и денешните славеници, богоносните учители на вселената и непоколебливите проповедници на Божјото Слово, светиот Јован Златоус, светиот Василий Велики и свети Григори Богослов. Празнувајќи го нивниот спомен, сите ние молитвено се подсетуваме на величественоста на нивниот охристовен разум, со кој толку многу јасно ја избистриле суштината на христијанството и неговата улога во светот низ сите времиња. Затоа, според зборовите на апостол Павле, Христос е ист и денес и утре и во векови. И нивното благогодно учење е исто така за секогаш, зашто никогаш не старее, никогаш не губи од својата современост. Светите три иерарси на православната црква сватиле дека христијанството во суштина е пресметка со светот, кој од секогаш паѓал во искушение, обидувајќи се грешниот човечки разум да го издигне над верата, а материјалните добра над безсмртниот дух. Продолжувајќи го и пренесувајќи го Христовото учење, тие настојувале своите современици, но и сите нас да ги ослободат од своите страсти, предубедувања и предрасуди, исклучиво со силата на својата вера и својот дух. Овие богодахновени учители својата вера не ја доживувале само за себе, туку на премудар начин умееле да им ја пренесат
на сите и со зборови да им ја објаснат. Слободно можеме да речеме дека тоа го правеле на начин поснажен и поубедлив од сите нивни современици, допренесувајќи на таков начин за незапирливо ширење на христијанството во светот, во кој многу несвесни заблуди и свесни лаги биле прифатени како божествени вистини. Православието не ги негира ниту светот, ниту пак животот. Но православието честопати умее критички да се однесува кон нив, укажувајќи на тоа што е неспојливо кај нив со љубовта кон Бога и човекот, или што може таа љубов да ја извалка. Попрецизно кажано, православието е духовна наука, чија цел не е да ги открива тајните на природата, туку да му помогне на човекот во животниот лавиринт да биде способен со сигурност да ја разликува вистината од лагата, духовното од материјалното и спасението од вечната пропаст. Од времето кога живееле овие три светители, светиот Јован Златоуст, свети Васили Велики и свети Григори Богослов, човекот и неговите секојдневни искушенија не се изменети, иако можеби формата во светот привидно се менува, па затоа лекот против искушенијата кои тие го нудат преку нивната божествена наука актуелен е и ден денес. Светите три светители добро ја проучиле и цивилизацијата во своето време. Со самото тоа тие ги забележале низините слабости, низините заблуди, низиното слепило за духовното, се поголема нечувствителност за моралноста, а со тоа дошол и до заклучок дека секоја цивилизација има поедно свое златно теле, своја заблуда и свој греф. Затоа нивните зборови биле духовен меч кој бестрашно се борел со секој порок и секој греф на сите цивилизации до денешен ден. Она што за човекот на цивилизацијата е крај, истото тоа за човекот исполнет со вера е само премин и една етапа на патот кој води подалеку од мртвечката постела и гробот. Тоа е пат невидлив за телесните очи, но не и за очите на духот и верата. А сето ова ни го предочили и потврдиле денешните светители. Затоа секогаш треба да паметиме дека убавината на телото не може да ја наживее својата смрт, без разлика колку таа би била трагична. А за разлика од неа, духовната убавина ја надживува смртта на телото. Смртта не е несовладлива, истакнуваат светите трие раси со својата наука, но таа не се совладува на материјален начин и со помош на разум, туку со благодатни средства и оружје кое ни го дава лично Бога. Тоа е верата во Неговото воскресение и постоењето на задгробниот вечен живот, каде што секој еден од нас, сакал или не, ќе отиде. До вистинската вечност, до таа далечна величествена звезда, не се стигнува со вселенски брод, се стигнува само на крилата од молитвениот подвиг, потполно живеејќи според Божите заповеди и според науката која ни ја предале светите оци, вклучувајќи ги тука и тројцата ерарси. Науката на светите учители нашла вистинска смисла само во црквата, иако незиното значење е универзално. Токму затоа православната црква низ целијата историја била стожер и носител на вистината. Затоа и денешните светители ги вложувале сите своји интелектуални способности кога имало потреба да пишуваат за улогата на црквата на земјата и за нејзината возвишена улога на патот до спасението на човекот. Од пребогатата ризница на богодахновени зборови, ќе ги цитирам само зборовите на светиот Јован Златоуст за црквата кој говори: не гледај само на тоа што црквата се наоѓа на земјата, туку пред се што таа живее на небото. Од каде се гледа тоа? Покажуваат самите дела. Имаше борба против апостолите и целата вселена војуваше против нив, но победија оние против кои се војуваше. Овците ги победија волците. Имате ли видено пастир кој ќе ги
испраќа своите овци меѓу волците. Кој пастир го прави тоа? Но Христос тоа го направи за да ни покаже дека овие дела не се вршат од небото. Полесно е сонцето да изгасне отколку да се уништи црквата. Зашто Господ ја основа црквата да биде поцврста од небото. Зашто црквата е поскапоцена од небото. Небото е создадено за црквата, а не црквата заради небото. Небото е создадено за човекот, а не човекот заради небото. Не оддалечувајте се од црквата, зашто нема ништо посилно од црквата. Твојата надеж е црквата, твоето спасение е црквата, твоето застапништво е црквата. Таа е повисоко од небото и пошироко од земјата. Таа никогаш не старее, туку секогаш расцутува. Имајќи ги во предвид овие зборови на светиот Јован Златоус, секогаш да бидеме свесни дека надвор од црквата нема спасение, ниту пак вечен живот. Ако војуваме против човек, или сме победници, или сме поразени. Но ако војуваме против црквата, тогаш не е можно да сме победници, зашто Бог е најсилен од сите. Затоа оваа прилика сакам да ја искористам и да ве поканам сите вас утре на Света Божествена литургија со почеток во 10:30 часот, каде што сите заедно ете во нашиот храм во црквата, ќе се помолиме на Мајката Божја и на светите три иерарси за Господ Бог да ги услише нашите молитви за наше телесно здравие и духовно спасение. Сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Македонско црковно радио Македонски глас под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Najmala
Максис Дели е продавница која ја има лидерската позиција во производство, дистрибуција и продажба на домашни производи. Основна дејност на Максис Дели е продажба на секојдневно печен тазе бурек, колачи и торти, како и тазе печен лед. Сите ваши нарачки пласирајте ги на телефон 586 978 1121. Во Максис Дели можете да се снабдите со разни видови кафе, сирења, кашкавал, сувомеснати производи, маслинки, туршија, ајвар, лутеница, како и со домашни и странски, алкохолни и безалкохолни пијалоци. Исто така Максис Дели ги продава своите приватни заштитни знаци Максис Meats, Градина и Сонце. Максис Дели се наоѓа на 4160 15-та милја во Стерлинг Хајтс, еден блок источно од Рајан. Работното време е од понеделник до сабота, од 9 часот наутро до 9 часот навечер и во недела од 9 часот наутро до 6 часот попладне. Повелете во Максис Дели. Животот е исполнет со можности со кои можеме некому да покажеме дека го сакаме. Една од тие можности е погребот или поменот. Еден ваков чин ги прославува изборите што некој ги направил во неговиот живот, како и врските кои ги споделил со луѓето, а со тоа ги чествува и спомените на вашите блиски. За сите детали околу погребите и прославувањето на нечиј живот, јавете се на 586 997 3838 во Менџук Funeral Home, што се наоѓа на 18-та милја и Рајан. Маркетинг.
Македонија. Македонија. Со новиот закон за употреба на македонскиот јазик се зголемуваат конфузијата и противречностите потикнати со законот за јазици од 2019 година. Според бената анализа на постојните законски акти кои се однесуваат на употреба на јазиците, ќе покаже проблематичноста институционална, финансиска, комуникацијска, ако не и апсурдноста на двозаконието, пишува академик Катица Ќулавкова во колумна во Нова Македонија. Со законот за јазиците, како и во практиката употребата на македонскиот јазик во државните институции и органи, како и во општеството, постепено се ограничува и се деградира. Еден говорител на јазик на популација од 20% има поголеми јазични права во практиката од уставното право на македонските говорители. Тоа ја релативизира до степен на укинување обврската на граѓаните на републиката да го учат македонскиот јазик и да го употребуваат во практиката. Македонскиот јазик со законот за јазиците е маргинализиран, дотолку повеќе што и инспекторатот и агенцијата имаат првенствено функција да ја спроведуваат и да ја штитат употребата на албанскиот јазик на сите нивоа и во сите институции во државата, а не да се грижат за македонскиот јазик кој нема ограничувања според уставот за да биде употребуван во државата индивидуално и институционално. Наместо да се донесе најнапред национална стратегија за македонскиот јазик или национална стратегија за статусот и употребата на македонскиот јазик како државен јазик и на другите јазици во републиката, се носи само нов закон за употреба на македонскиот јазик. Повеќе предложени законски решенија го ставаат македонскиот јазик во несоодветна позиција. Например, со овој нов закон се предвидува за вршење инспекцијски надзор над примената на законот да се основа инспекторат за употреба на македонскиот јазик во состав на Министерството за култура со својство на правно лице, за разлика од инспекторатот предвиден со законот за употреба на јазиците кој е орган на Министерството за правда. Веќе со оваа законска мерка се гледа дека инспекторатот и агенцијата предвидени со законот за јазици се однесуваат на албанскиот, а не на македонскиот јазик. Инспекторатот во рамки на Министерството за култура ќе има подреден статус и ингеренции во однос на инспекторатот во рамките на Министерството за правда, вели академик Катица Ќулавкова. Braќа свирачи, срце моје запеј не плачи. Животот е само еден и без песна не вреден. Пејте сите се до последен. Животот е само еден и без песна не вреден. Пејте сите се до последен. Zapejte rumeno vino nalejte, da go slušni me ovisi odi od mene. Наши песни вие свирете. Овој живот кратко трае, што не чека кој да знае. Пејте, пејте, весел нека е. Овој живот кратко трае, што не чека кој да знае. Пејте, пејте, весел нека е.
pesno da te ispeja. Zapejte, braća, zapejte, rumeno vino nalejte. Ej, tako slušni me, odi od mene. Македонија. Македонија. Ниту еден албанец од Македонија нема да ги симне чизмите од таван како што некогаш се закануваше Шкодране Дардишта од Дуи и нема да замине в планина со оружје в раце за да би предизвикал нов воен конфликт само затоа што е загрозена европската перспектива на земјава. Вака безбедносните експерти ја коментираат изјавата на лидерот на Алијанса за албанците Арбен Таравари, кој во интервју за ТВ Шења предупреди дека може да дојде до радикализација на албанските партии во земјава доколку не ги внесеме бугарите во уставот. Можно е да се случи радикализација на албанските партии ако биде загрозена европската перспектива на Македонија. Може да пораснат фрустрациите кај албанците и може да се појават нови идеи за реорганизација на државата, изјави Таравари. Поранешниот министер за внатрешни работи и актуелен лидер на Демократскиот сојуз Павле Трајанов во разговор за Плюс Инфо забележува дека Таравари си игра со една многу опасна теза. Во воениот конфликт 2001 година кога отворија војна во Македонија, тоа ја врати земјава цели 20 години назад. Практично сите процеси поврзани со НАТО и Европската Унија беа блокирани и вратени 2 децении во минатото. Потребно беше долго време за да се престроиме и да се реорганизираме, односно да се вратиме на вистинскиот колосек. Така што ваквата изјава на Таравари е крајно неодговорна и несериозна. Апсолутно никој не треба да биде потресен од ваквите изјави, бидејќи лидерот на Алијансата на албанците ниту има капацитет, ниту има моќ да ја загрози стабилноста на државата. Тоа е неприфатлива и опасна теза, а уште полошо е тоа што упорно се пласира од државно-политичкиот врв. Јас лично сметам дека во Македонија постои и граѓански политички консензус за ЕУ интеграциите. Не постои жив човек на светот кој може да ги блокира тие процеси без разлика дали е политичка партија или поединец, објаснува Трајанов. Дека изјавата на Таравари е чист популизам тврди и првиот министер за финансии Джевдет Хајредини. Му стана густо на Арбен Таравари поради тоа што со својата партија тргна да и се приклучи на власта и со тоа да го спаси Али Ахмети од сигурна пропаст, па затоа сега смислува помпезни изјави со цел да го привлече вниманието кај јавноста и да си го измие срамот од лицето. Нема никакви шанси за радикализација на албанските партии, верувајте ми. Никој воопшто не ни помислел на такво нешто. Нема основа за таков страв. На Македонија и е потребен спас од Али Ахмети и од такви политичари како него. Оти оваа власт се потпира на взаемна амнестија за кривични дела, вели Джевдет Хајредини. Što drugi denje noće silno svirat zemljata ja zatresuva ta panka što bije tamo dobro mi je vino kaj što blika zemlja da od pesti vrije
što trubi denje noće silno svirat zemljata. Ja zatresuva ta pankaj što bije tamu dobro mi je vino, kaj što blika zemlja da od pesni vrije. Ova ti je Makedonija. Kaj što bije tamu dobro mi je, tamu kaj što trubi denje noće silno svirat zemljata. Ja zatresuva ta pankaj što bije tamu dobro mi je vino, kaj što blika zemlja da od pesni vrije. Ova ti je Makedonija. Marketing. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586 731 3367 или пак посетете ги на 50551 Вен Дайк во Шелби Тауншип. Семејствата на Вуџек и Калкатера им служат на народот на Детройт веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586 826 8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586 677 4000. Маркетинг. Što mi stopuva, ti si mi moja sjajna zvezda, pa što svetluva. Srce mi je
mogu da ni zavidat. No duri voraz, tvata ognat porat, nema da ne rastevat. Srce mi je polno i dušava od tvoja ta ubavina. Kako miris na gorod cvet, mene me opiva. Nema nikoj dušo na ovoj svet posrećen od mene. Nema dvajica mladih ljubeni so takva. Ljubav golema. Srce mi je polno i dušava, srce mi je polno i dušava od tvoja ta ubavina. Kako miris na gorod cvet, mene me opiva. Nema nikoj dušo na ovoj svet posrećen od mene. Nema dvajica mladih ljubeni so takva. Ljubav golema so takva. Ljubav golema. Во продолжение на емисијата да проследиме две куси вести од Битола. На иницијатива на градоначалникот на општина Битола Тони Коњановски и председателката на Советот Габриела Илиевска се одржа вонредна седница на Општинскиот совет, на која беше донесена одлука за доделување на финансиска помош од буџетот на општина Битола за настраданите од земјотресот во Република Турција и Сирија. Одлуката беше донесена едногласно со поддршка на сите советници, со што општина Битола ќе овозможи финансиска помош во износ од 500.000 денари. Амбасадорката на Швајцарија Вероник Улман ја посети општина Битола, каде што имаше средба со градоначалникот Тони Коњановски. На средбата со амбасадорката градоначалникот информираше за приоритетите на кои работи локалната самоуправа во делот на економскиот развој, комуналните дејности, животната средина, културата и други проекти кои се однесуваат на подобрување на условите во општина Битола. Коњановски се заблагодари за досегашната поддршка од Швајцарската амбасада и Швајцарската агенција за развој и соработка и изрази верување дека во следниот период оваа соработка ќе се продлабочува и надградува со реализација на нови проекти значајни за Битола. Во контекст на проектите кои е планирано да се реализираат, амбасадорката Улман разговараше и со председателката на Советот на општина Битола Габриела Илиевска. Dali gledaš li me, ah, dali gledaš
Општина Тетово упати повик до граѓаните кои сакаат да донираат со назнаки кој вид на донации се најпотребни за подрачјата погодени од земјотресот во Турција и Сирија. Листата е утврдена со договор на општината со амбасадата на Турција, како и заедницата на единиците на локалната самоуправа и Црвениот крст. За сега најпотребни се финансиски средства, исто така утврдена е и листата на барани материјали, а како најпотребни барани материјални средства од страна на настраданите, приоритет имаат шатори, ќебиња и греалки. Од зимска облека потребни им се јакни, мантили за дожд, чизми, джемпери, панталони и капи. Друг вид материјали покрај шатори, ќебиња и греалки потребни се и кревети, душеци, вреќи за спиење, конзервирана храна, детски пелени, средства за чистење и хигиена, се вели во соопштението на општина Тетово. Во Тетово граѓаните можат да ги остават донациите на градскиот плоштад и спортската сала во гимназијата Кирил Печиновиќ од 10 до 18 часот, како два собирни пункта. Апелираме до сите граѓани кои имаат можност да ја покажат својата хуманост и да донираат за турскиот и сирискиот народ. Сега им требаме на Турција и Сирија да се солидаризираме и да помогнеме што поскоро да се надминат овие тешкоти, потенцираат од општина Тетово. Отворена е и жиро сметка на која граѓаните од Македонија и диаспората можат да помогнат со финансиски средства. Воедно општина Тетово ќе одвои 1 милион денари како помош за подрачјата погодени од земјотресот во Турција и Сирија. Сношти го видов, мамо мори, убавото стојне. Сношти го видов, мамо мори, убавото стојне. Стојне бре, стојне, стапни ми на нога. Ерген бре, дилбер, елај ми на колено. Чело имат, стојното лице ле мамо, солунско синитче. Стојне бре, стојне, стапни ми на нога. Ерген бре, дилбер, елај ми на колено. Crni čerešovi, stojnimite vegile mamo, morski pijavnici. Stojne bre, stojne, stapni mi na noga. Ergen bre, dilber, elaj mi na koleno.
stapni mi na noga, ergen predilber, elaj mi na koleno, stojne bre, stojne, stapni mi na noga, ergen predilber, elaj mi na koleno. Marketing, sonce od tvojte руси коси. Покрај веќе познатите тулумби, баклави и разни други сладкарски производи и секако највкусниот бурек во Америка, во Атко сега можете да се снабдите со разновидни вина од Македонија, од познатите винарии Бовин и Тиквеш. Во Атко секој ден има свежо печено јагнешко, а за викендите и прасничко печење на паунд. За вашите семејни прослави и други прилики можете се да порачате на телефон 586 739 6690. Врвна услуга и директна достава на нивните специјалитети до вашите домови. Вредните собственици на Атко со задоволство ќе ве услужат. Атко се наоѓа на 21-та милја и Хейс. Повелете во Атко. Звезди се кријат. Гробиштата Guardian Angel ви ја представуваат нивната православна градина каде се почитуваат православните традиции и ритуали. Сите гробови се свртени кон исток, а има голем простор за семејствата и фамилијата и кандила се дозволени преку целата година. Гробиштата Guardian Angel се лоцирани на само неколку минути од центарот на Рочестер. Придружете им се на вашите парохијани и посетете ги гробиштата Guardian Angel, каде детално ќе ве запознаат со рекламните цени кои се во тек до крајот на оваа година. За сите детални информации и состанок лично со вас, јавете се на 800 275 9574 во Guardian Angel Cemetery. Маркетинг. Тетовскиот алпинист и спасител Надир Мурсели, кој сам тргна да помага во спасувањето во подрачјата погодени од земјотресот во Турција, од вчера е во Кахраманмараш, каде работи со екипи од други држави. Тој вчера и денес им помага на екипа за спасување од урнатини од Босна и Херцеговина, како и спасители од Киргистан. Мурсели сам тргна од Тетово со автобус до Истанбул, каде неговата внука и зет се ангажирале да продолжи кон градовите погодени од земјотресот. До Адана заминал со авион, а оттаму со други тимови на спасувачи со автобус од Адана 4 часа патувале до Кахраманмараш. Ситуацијата за жал тука е многу лоша, има многу загинати. Денес со екипа од Киргистан извадивме еден мртов човек, а внатре можеби има и други. Голема е радоста кога ќе се слушне гласот урнатините, сите имаме надеж дека ќе најдеме жив човек. Се на се жална е сликата, голема несреќа изјави Надир Мурсели за Мија. Тетовскиот алпинист течно зборува турски јазик, па на екипата од Босна и Херцеговина, освен во пребарувањето урнатини, им помага како преведувач. Денеска им се повреди куќето Тора на екипата од Босна и Херцеговина, па им преведував малку околу лековите. Ме прашаа како сум дојден, па им реков да останам со нив за да им преведувам. Луѓе тука знаат од прилика каде се останатите во урнатините, кој преживеал. Се бори турскиот народ, помагаат и работаат. Многу се благодарни за помошта од надвор што им стига, се гледа тоа, а и ние затоа сме дојдени тука, вели Надир Мурсели. Во Кахраманмараш сите спасувачи се сместени во шатор во камп. Таму се сретнал со екипите на армијата на Република Македонија, за кои вели дека со кучињата трагачи вршат голема работа. Според Надир, температурите навечер паѓаат под нулата и е поприлично студено. Земјотреси се уште се чувствуваат. Во ноември 2022 година под Титоврв, Надир заедно со директорот на Националниот парк Шарпланина Ибрахим Дехари учествуваше во спасувањето на планинари и повреден полицаец и бил дел од многу други акции за спасување, но и за извлекување на загинати луѓе. 45 годишниот тетовчанец заедно со Дехари од Министерот за внатрешни работи доби благодарница за спасувачката акција на Шарпланина.
Тетово се промовираше биографската книга Сеќавање на еден енергичен и исполнет живот, Томе Бомбај, посветена на политичарот и обштественик Томислав Стојановски Бомбај. Авторки на публикацијата се сопругата Вера Стојановска и ќерката Марија Мерџановска, помогнати и поддржани од членовите на поширокото семејство. Идејата созреа во нашето семејство затоа што Томе беше посебен човек, но не беше посебен само за нас. Сите вие сте поттик за пишување на оваа книга, порача во обраќањето при промоцијата ќерката Марија Мерџановска. Наратор на книгата е мојата мајка која го помина скоро целиот живот со татко ми. Таа седна и во еден здив во 2 недели го раскажа целиот нивен заеднички живот. Делот од земјоделското училиште го напиша Роза Ристовска, напишано е изворно и детално, затоа што таа беше помошник директор, сведок на настаните таму. Книгата прво е наследство за нашето семејство и обид да се сподели дел од неговиот живот со луѓето што го познавале лично или не го познавале. Да се сподели колку еден човек може да биде активен и динамичен и да направи во животот. Целта е да се сподели неговата борба и енергија. Тоа е единствената енергија, бомба енергија и енергија која не стои, мора да има движење. Бомба е роден 1940 година во Тетово, се образувал во Тетовската и Гостиварската гимназија. Во 1958 како стипендист на Југохром оди во Белград на студии по машинство, а следната година се префрла во Скопје. Работел во Југохром, електрометал, агроремонт. Од 1973 до 1985 работи како професор во Средното стручно училиште Злате Малаковски во Гостивар. Во 1985 година доаѓа на местото директор на земјоделското училиште Моша Пијаде во Тетово. Во 1991 година од земјоделското училиште преминува да работи во Тетекс како директор во енергоодржување. Во Тетекс работи до 1994 година, вкупно 3 години, бидејќи во 1994 година беше избран за народен пратеник во македонскиот парламент. Откако се пензионираше, Стојановски го оснива Тетовски фолк фестивал, што се одржуваше во манастирскиот комплекс во селото Лешок. Минатата 2022 година по повод денот на ослободувањето на Тетово, посхумно го доби и признанието 19 ноември за животно дело во областа на општествениот развој. Почина на 5 мај 2022 година.
Почитувани, тоа би било се во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското радио. Од оваа емисија па понатаму ќе направиме едно катче и за најмладите. Емисиите ќе ги завршуваме со по една приказна. За оваа емисија тоа е Јованче и Марика. Ви посакувам пријатен ден. Јованче и Марика. Дрвосечачот и неговата жена биле многу сиромашни. Тие имале 2 деца, Јованче и Марика. Многу тешко живееле. Една вечер, додека изморени се враќале од работа кон својот дом, тие ги изгубиле децата во шумата. Јованче и Марика се нашле сами во темнината. Почнале да плачат, бидејќи не го знаеле патот. Така исплашени преспале под некое дрво, а наутро тргнале да го бараат патот кон својот дом. На една ливада што се наоѓала среде шумата, виделе куќа направена од бисквити и колачи. Колачињата биле мамка. Во куќата живеела страшна вештерка. Таа ги фатила Јованче и Марика. Вештерката го пикнала Јованче во кафес и почнала добро да го храни за тој да се здебели. Таа сакала да го испече и да го изеде. Марика морала да ја помага на вештерката. Иако била малечка, таа смислувала план како да се спаси себе си и својот брат. Кога вештерката ја отворила вратата од печката за да види како гори огнот, Марица ја турнала во печката. Вештерката изгорела, а незината зла моќ исчезнала. Сестрата го ослободила Јованче од кафезот. Биле многу исплашени, но набргу го нашле патот до дома. Волшебните колачиња, кои биле во престилката на Марица, се претвориле во суво злато. Тоа било награда за нивната храброст. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.